Почитувани, денес на дневен ред се две измени на Законот за детска заштита, кои се предложени од страна на претеничката група на ВМРО ДПМНЕ. Во првата измена на овој закон се бара висината на посебниот додаток наместо 5021 денар да се зголеми на 10142 денари. Износот на посебниот додаток наместо 7531 денари за самохран родител кој има дете со попреченост до 26 години живот да се зголеми на 15163 денари. Износот на посебниот додаток наместо 6276 денари за материјално необезбедени родители кои се корисници на гарантирана минимална помош кои имаат дете со попреченост до 26 години живот да се зголеми на 12652 денари. Сметаме дека со овие измени значително би се помогнало на оваа категорија на граѓани на кои им е необходна помош во овие тешки времиња. Со втората измена на Законот за детска заштита се дава можност за поширока примена на правото на користење на надоместок за трето дете без ограничување и дискриминација врз основа на остварен просечен приход на семејството на мајката. Со оваа измена се цели кон стимулирање на многодетни семејства за подобрување на демографската слика на целото општество, што е многу важен елемент и за економијата, образованието и за развојот на државата во целина. Се надеваме дека парламентарното мнозинство овој пат ќе покаже свест и разбирање и ќе ги подржи овие измени, се со цел подобар живот на оваа категорија на граѓани. Ви благодарам.